43.091 денар изнесува просечната цена за метар квадратен стамбена површина во 2016 година. Во Скопје цената е 50.829 денари, а во останатите делови од државата 32.721 денар. Ова го објавува Државниот завод за статистика во последниот извештај. Наведените просечни цени на 1 метар квадратен стамбена површина се без данок на додадена вредност. Во однос пак на барањата и издадените одобренија за градба во јануари 2017 година, таа бројка изнесува 368 одобренија, што е за речиси 40% повеќе во однос на истиот месец од предходната година. Од вкупниот број на издадени одобренија за градење, 226 се наменети за објекти од високо градба, 41 за објекти од ниско градба и 101 за објекти за реконструкција. Само во Полошкиот регион издадени се 67 одобренија за градба во јануари годинава. Најмногу се во Гостивар, 37, пошто доаѓа ТРЦ и по едно до 4 одобренија во останатите општини. Во најголемиот дел од нив, како инвеститори, се јавуваат физички лица. Во овој извештаен период, според статистика, во Полошко се предвидени за градба 84 станови со вкупна површина од 13.648 метри квадратни.